MacBasket TV на basketball.org.mk. Добре дојдовте. Дерби викенд, вечните ривали одмерија во неколку генерации. Бројките не лажат, што вели статистиката по првиот месец. Македонија го прослави 11 октомври, а еден клуб имаше и дополнителна причина за славје. 5 години кака Крива Паланка. Ајде поред, трето коло кај највозрасните, во М20 и одиме во градски парк, на првиот од неколкуте дерби дуели помеѓу вечните градски ривали. Заработнички 1, деби во сезоната, МЗТ веќе славеше во првата одиграна средба. И се почне изедначено, поените на Стефан Крстевски донесоа 8-4 за работнички, но добрата игра на Гавриловски и Цветковски не дозволи рано одлепување за домашниот тим. Еве ги тие поени. Втора четвртина и нова серија поени, овој пат на Ангелов. А Симеон Митров со оваа тројка донесе први двоцифрени плюс 10 за МЗТ. 28-18 во тој момент. Но имаше и работнички свој джокер од зад линијата 6-75 и тоа со исто презиме. Дарио Митров два пати погоди поред за тројка и црвено-белите вратија резултатска неизвестност. Андреј Цветковски со кош во последната секунда го заврши полувремето, по кое МЗТ водеше со 43-37. Второ полувреме и комплетно различен работнички, но и МЗТ. И додека домашната одбрана ги приморуваше синобелите на грешки, Стефан Крстевски влезе во серија поени. Оваа негова атракција по асистенција на Љубо Младеновски го примора тренерот Џуковиќ на тајм-аут, но Крстевски изгледаше незапирливо во тие моменти. Погодуваше од секоја позиција и користејќи ги проблемите на МЗТ со реализацијата, работнички го доби третиот период со високи 31-14. Имаше обиди МЗТ за резултатски да се врати с удари од поголема далечина, ова е тројка на Палазов. Но Љубомир Младеновски ги доминираше кошевите на двете страни и работнички ја задржа предноста за конечен триумф од 81-70. Стефан Крстевски заврши како најдобар стрелец со 27 поени, Младеновски постигна 16, со уште 18 скокови, а добар олраунд настап имаше и Дарио Митров со 16 поени, 7 асистенции, 5 скокови и 3 украдени топки. Андреј Цветковски беше најдобар поединец кај МЗТ со 24 поени, со по 10 завршија Симеон Митров и Дино Палазов. Ова е Калеј, мечот помеѓу две досега непоразени екипи. Бранителот од Лани, Вардар и тимот на Куманово. И во тој контекст почнаа Кумановци, како непоразен тим. Иако Вардар диктираше своје темпо со агресивна тимска одбрана, многу контри и голем број на лесни поени, Куманово, главно преку Виларов и Диневски, наоѓаше начини да се спротистави и да одржи едноцифрена, односно достижна негатива. Играше брзо и атрактивно, со многу поени на двете страни, а првото полувреме, кое по оваа тројка на Диневски заврши со резултат 47-39 за Вардар, даваше добра основа за докрај интересна средба. Но почна второ полувреме комплетно различно од она што го гледавме во првото. Поените на Илија Ристовски почнаа серија на Вардар, 16-2 се надоврзаа буквално сите кои тренерот Бранко Андријевски ги внесе во игра, а додека Кумановци инсистираа на индивидуални акции, кои се поредко завршуваа со реализација, Вардар отиде на преку 20 разлика и почнуваше да станува јасна завршницата на овој надпревар. Во ист стил си играше и докрај, кошаркарите на Куманово како едва и да го чека крајот на средбата, во кој Вардар стигне до повеќе од 40 поени разлика, за конечни 101-60. Според она што можеше да се види во првото полувреме, превисоки, според последните 20 минути, кои на Кувардар ги доби со 54-21, може би и реални во мечот. Паич со 26 и Лазаревски со 21 поен беа најефикасни кај Вардар, се истакна уште Костадинов со дабл-дабл од 12 поени и 13 скокови и Ивановиќ со 13 поени и 5 асистенции. Во Куманово, Динески го заврши мечот со 17 поени и 9 скокови, Виларов додаде уште 14 коша.
Одиме сега во М18, но остануваме во Кале, а остануваме и кај дерби над преварите. Ова се Вардар и Работнички во одложен надпревар од третото коло во групата Б. Во најава беше дерби, но почетокот не изгледаше така. Филип Јанковски погоди три пати поред. Вардар по само 2,5 минути поведе со 10-0. Тешко погодуваше Работнички во тој прв период, кој домакинот го доби со високи 21-6. Но работите почнаа да доаѓаат на своје место во втората четвртина, во која, иако Работнички не успеа да намали негативата, успеа за почеток да воспостави теренска рамноправност. Тројката на Јосифовски дојде во добар момент. Почнаа да погодуваат и останатите, во случајот Трајковски и Дарио Митров. Но Вардар не изгледаше загрозен од враќање на тимот од градскиот парк и со овој кош на Бешлиоски, со звукот на сирената, замина на полувреме со 46-30. Ова е трета четвртина и Работнички почна да го реализира тоа што го најави пред крајот на полувремето. Најпрво серија од 8-2 со оваа тројка на Митров, а потоа и нова серија од 9-2 за комплетно враќање и само минус 4 на крајот на третата четвртина. Последниот период, генерално изедначен, предпазливост играше на двете страни, но Работнички успеа да се доближи до само два негатива, и тоа со ова атрактивно забивање на Љубомир Младеновски, но не направи ништо повеќе од тоа. Вардар, предводен од Јанковски, кој го заврши мечот со 32 поени, во ниту еден момент од мечот него загуби водството, кој го задржа до крај за конечни 82-79. Јане Сандански уште едно дерби меѓу вечните ривали. МЗТ со плюс 350 кош разлика по првите 4 кола и Работнички кој првиот пораз го доживеа токму од Вардар во мечот кој претходно го видовме. Почна во знакот на МЗТ, Кристијан Гавриловски погодуваше тројки. Андреј Цветковски беше прв во контра. Но со влегувањето на Мартин Крстевски, со работката со силната центарска линија, каде што беа Младеновски, Шалев и Арсовски, почна многу подобро да функционира и Работнички воспостави контрола, поведувајќи во еден момент и со 36-27. Одличната одбрана на тимот од градскиот парк во вториот период дозволи само 9 поени на противникот. Сепак оваа тројка на Цветковски во последниот напад од полувремето дојде како добра најава за максимално неизвестно продолжение. Импресивна игра во нападот во третата четвртина за МЗТ се играше брзо, агресивно и со многу контри. А домашните кошаркари, откако добро ги затворија противничките центри, во нападот погодуваа од сите позиции. Нов пресврт и ново водство за МЗТ, овој пат двоцифрено и прво такво од 58-44. Јасно беше дека е рано да се отпише Работнички, влегувањето во игра на Степан Трајковски имаше големо влијание во подобрување на играта на гостинот на двете страни од теренот. Во последната минута од мечот се влезе со изедначени 76-76. Поповски и Цветковски погодија за МЗТ, Крстевски и Младеновски за Работнички и на 6 секунди до крајот МЗТ имаше поен предност и посед. Почетничка грешка и шанса за Работнички. Но овој шут за победа на Крстевски беше краток, а МЗТ знаеше како да прослави. Цветковски и Гавриловски со искомбинирани 48 поени беа најдобри стрелци кај МЗТ. Илковски прифати 12 скокови. Крстевски го промаши решавачкиот шут, но беше најефикасен кај Работнички со 22 поени. Дарио Митров додаде 18 поени, со 12 скокови заврши Љубо Младеновски. На останатите натревари во групата Б, МКК Струмица ја оствари првата победа сезонава и тоа на гостински терен кај Бест со 55-52. Ставре Митев го заврши мечот со 20 поени и 20 скокови за екипата на Бест, но ниту тоа не беше доволно за прв триумф во оваа сезона. Пиколо го совлада Риджис со 83-53, оставајќи го штипскиот состав без победа.
A pred svojte navivači, pobjedija i Rolling protiv Borac Basket, 185-59, i Strumica u duelu sa Mihajlovski, to je meč završi 79-61. Po drugata grupa, Vardar i Lirija odigraja svojevidno derbi, Stojanovski, Golovski i Mehmedija predvodeja Lirija do četvrta pobjeda od isto tolku na trevari. Ovaj pat izrazena preko 7 pojeni razlika, 80-73. Neškov veše najdobar va domašnijan sostav so double-double od 21 pojen i 10 skokovi. Na ostanati na trevari, Feniks go sovlada MZT na gosti so 78-70. Gostinska pobjeda ostvari i MBA Čair 102-59 protiv Kolibri. Vodno Sans mina bez seriozni problemi protiv Negotinovo Skopje, obezvedi pobjeda od 76-65. Tuka, nema šansi. Alo, brat, mi treba pomoć. Ej, Tino, kaj si? Ej, hajde zirni na dvor. Da, te slušam. Čekaj malo, digni go plopno. Iva, ajde idi sega da vidiš. Pa kako vi uspeja? Druži se vo Čabest. Zajedno so tvojto društvo i site zborujete besplatno za apsolutna nula. Zemi SIM kartička za samo 99 denari i non-stop zboruje besplatno so tvojite prijatelji. Čabest. Najeftin prepaid. Nakratko i za ostanatite generaciji, ovo je nadprevar vo Kumanovo, pomeđu ekipite na Rinija i FMP vo M16 ligata. Ekipata od Skopje odigra nov odličan nadprevar, заслужено победи на инаку незгодното гостување со 106-66, остварувајќи четврта победа во исто толку на превари за прво место во групата. На другите на превари Крива Паланка загуби дома од МЗТ со 97-40, Ангели го совлада Овче поле со 90-54. Во градски парк, градски дуел меѓу работнички и јуниор 2. Домашните кошаркари беа убедливи, поминувајќи ја стотката за прв пат сезонава, за победа од 109-61. Работнички 2 пак загуби дома од Водно Санс со 98-79. Неготино славеше на гости кај Црн Трим во тесна завршница со 63-62, а НБА Чаир и МЗТ 1 продолжуваат убедливо за задржување на врвот на табелата без пораз по 5, односно 4 одиграни надпревари. Во групата Б, Јуниор 1 постави нов рекорд, 182 коша против Баскет Дино на гости и останува на најдобрата позиција на табелата. Во М14 редовно коло во трите групи, додека фаворитите веќе ги завземаат своите високи места на табелите. ФМП го победи Квиско со 63-29, осин серти токму од тој надпревар. А Феникс и двете струмички екипи, Струмица и Ролинг 08, се три тима без пораз по првите две кола. Во групата Б, Глобал и Лирија играа неизвестна завршница. Гостинот од Скопје победи со 74-72, останувајќи на делба на врвот на табелата. Таму се наоѓаат уште Јуниор и Борец Баскет, кој колово ги победија МБА Чаир, односно Колибри. Карпош Соколи го совладаа Водно Санс 2 на гостински терен во градското дерби со 76-43, додека поостанатите средби од групата В, НБА Чаир и Работнички, единствените две екипи кои го држат првот на табелата, единствени со по две победи од две средби. И одиме уште во М12, гледаме моменти од најнеизвестниот дуел во второто коло, Глобал против тимот на Томас. Глобал победи на домашен терен со 49-46 и останува на делба на првата позиција на табелата. Убедливи дома беа и МБА Чаир против Воднјански, Водно Санс против Диско и Јуниор против екипата на Ангели. Единствениот гостински триумф го оствари Феникс против тимот на Илинден.
Со редовни кола втори сезонава продолжија и женските младински лиги. Гледаме моменти од Дебар, поточно од дуелот помеѓу Про Дибра и фаворитот на овој надпревар тимот на Кросигот Скопје. Даница Трајковска, Ива Крстевска и Софија Лазаревска. Повторна игра главната улога во нападот на Кросик, кој контролирајќи го резултатот во текот на целиот надпревар, заслужено победи на крајот со 62-39. Во тимот на Про Дибра, кој воедно дебитира сезонава во младинските лиги на Македонија, Мјелма Сеху заврши со дабл-дабл од 15 поени и 10 скокови, 14 поени додаде Бора Чами. Ова беше втор пораз за Про Дибра во сезоната, а во меѓувреме и Бадел го одигра првиот надпревар, успешно со триумф над Кожув од 73-39. Заедно со тимот на Кросик и Бадел, победнички досега во оваа М18 лига, настапуваше и Струга 2009. Во помладите категории, јуниор со нова убедлива победа, овој пат над тимот на Неготино, останува непоразен во М16, а Струга е екипата која веќе одигра три надпревари, победувајќи во сите три. Без пораз за сега си Академик, Кросик, Клубски, во М14, јуниор го совлада Пелистер Спорт со 69-38. За сите останати резултати, табели и распореди во младинските лиги, приклучете се на basketball.org.mk. Веќе сериозно навлезени во вториот месец од како почнаа надпреварите во младинските лиги, време е да почнеме да сумираме. А бројките не лажат. Одиме да видиме што вели статистиката, кој колку постигна досега во највозрасните категории. Филип Спасев од Струмица е најкорисен играч досега во М20. Со 38 MVP индекс во просек по надпревар, Спасев ја предводи листата пред Горјан Атанасовски од Пелистер Спорт и центарот на Вардар Александар Костадинов. Имате можност да уживате во некој од поубавите потези од првите кола, додека го правите тоа е ви уште малку поединечна статистика. Спасев и најдобар стрелец во лигата со 36,5 поени по надпревар пред Дејан Лазаревски, кој има 24,5. Листата на најдобри кратци на топки ја предводат Ристе Поповски од Црн Дрим, Душан Макенаджиев од Струмица и Предрак Пајич од Вардар. Дарио Митров од Работнички води кај асистентите. Тројци играчи, Драган Ангелов од МЗТ, Петар Виларов од Куманово и Любомир Младеновски од Работнички, го делат првото место кај скокачите, со изедначени 10 по надпревар. Во М18, статистиката го промовира Алаудин Мустафа од МБА Чаир во најкорисен играч досега. Без малку 30 MVP индекс во просек за Мустафа, останува во тесна трка со дуото на МЗТ. Андреј Цветковски, Кристијан Гавриловски. Мартин Крстевски од Работнички ја предводи листата на стрелци со 33,5 поени по меч пред Мустафа и Дино Стоевски од Борец Баскет. Дарко Башовски од Црн Дрим е најдобар асистент, следен од Дарио Митров од Работнички. Крадењето топки е работа која за сега најдобро ја завршуваат Павел Јосифовски од Работнички и Митко Марков од тимот на Бест. Дуото на Лирија, Ардит Мехмет и Вања Головски доминира под кошевите со 12,5 скокови во просек. Трет е Любомир Младеновски со половина скок помалку. Празничен 11. октомври, таков и во Крива Паланка, но таму и се уште еден силен спортски повод. Кошаркарскиот клуб, креиран во 2007 година, церемонијално прослави 5 години постоење. Манифестацијата која се одржа на државниот празник, токму низ кошарката, ја прослави успешната досегашна работа со детерминираност за продолжување на посветеноста, вложувањето и љубовта кон овој спорт. Се одиграа неколку пријателски надпревари во неколку генерации. Гостуваа Феникс и Про Баскет. А динамичната, атрактивна и интересна кошарка придонесува за создавање на пријатна атмосфера во спортското исполнување на празничното расположение. Но како се до тоа почна? Како се роди КК Крива Паланка?
заедно со група кошаркарски ентузијасти решивме да го оформиме кошаркарскиот клуб Крива Паланка и имавме основна цел унапредување на кошарката во градот, како и за развој на целиот спорт во нашиот град. Крива Паланка нема кошаркарска традиција, останатите колективни спортови беа згаснети, значи почнавме од апсолутна нула. Целта на кошаркарскиот клуб Крива Паланка уште од почеток беше да почнеме како школа, од која што школа ќе се родат кошаркари, од кои што ќе ги натпреваруваме во младинските лиги при Кошаркарската федерација на Македонија. Дури сега по изминати 5 години од оформувањето на клубот се надзираат нашите кошаркарски таленти. Покрај во неколкуте младински категории, сениорскиот клуб настапува во третата лига, но и при тоа фокусот останува исклучиво на младите, барем за сега. Лани, во генерацијата до 16 години, во женска конкуренција, Крива Паланка стигна и до првата титула «Државен првак». Можам да кажам дека за ова кратко време, колку што постои клубов, дека од година на година се повеќе и повеќе доаѓа дечиња да тренираат кошарка. И интересно е тоа што кошарка веќе стана, можам со сигурност да кажам дека стана најмасовен спорт во градот. Радува фактот и тоа што доаѓа се повеќе девојчиња да тренираат кошарка, значи има интерес голем за кошаркава. Веројатно ради тоа што имавме една успешна генерација на девојчиња кои што 2-3 години бележаа завидни резултати во македонска кошарка. Прошлава година бевме трето место со тие девојчиња, а изминатата година бевме шампиони. Некои од нив излегоа во некои клубови надвор од градот, значи играат во други клубови низ држава, некои од нив веќе тропаат и на младинска кошаркарска репрезентација на Македонија. Достатува само работа, тренинзи, упорност, стрпливост од нивна страна, од наша страна максимално посветување на нив, максимална работа. Тоа е клучот. Мене ми е мило што децава толку многу дечиња згриживме на едно место, стана масовен спорт кошарка во градот и има љубов за кошарка. Така да тоа е фактот што посебно радува. Дека Крива Паланка е повеќе од сериозна за изборување на свое престижно место на кошаркарската мапа во Македонија, потврдуваат и најмладите. Откако ми почнав да тренирам кошарка, животот ми се промени. Секој ден сам на кош. Станувам и легнувам со баскетот. Љубовта кон кошарката се роди со играње баскет надвор со децата во нашето мало и не е толку напорно. Задоволен сум, сакам да постигнам уште многу работи во кошарката, да играм уште со поголеми деца и да стекнам ново знаење. Само напред. Ви благодариме што бевте со нас и во оваа петта емисија. Баскетбол ОРГМК и натаму е домот за сите информации поврзани со младинските лиги на Македонија. До наредниот петок.